Јана Себишки, која што прашува дали после породување можам да се ставам на диета, како, на пример, хроно. Јана, она што, значи, теоретски можеш и тоа би функционирало, затоа што ако погледнеме, нели, дали хроно или било која диета, тука сега не зборуваме само за одреден тип на диета, али било која диета функционира. Многу е поголемо прашањето е дали тоа практично ќе функционира за тебе, затоа што ако речеме дека теоретски дали е хроно, дали UN, дали која сакаш диета земи ја, ако земеме ние теоретски дека функционира, тоа не значи дека и во пракса ќе функционира. Она што многу од вас прават грешка е тоа што се фокусираат на времето и твоето прашање, ако гласеше дали после еден месец од породувањето можам јас да превземам нешто, јас би ти рекол да, али ќе се откажеш многу брзо, затоа што ако земеме во реалноста како тоа изгледа, е повеќе од јасно дека новите мајки, особено после првите месеци, жаргонски кажано, главата не знаат кај ми, а тоа значи дека ти си преоптеретена со многу поприоритетни обврски и не верувам дека ќе имаш време да се врзеш за некоја рамка и режим во исхраната кој што за тебе ќе значи слабење. Втора работа која што сакам да ја тргнеш од глава е времето и брзината, затоа што многу од вас со тоа за еден месец, после еден месец си внесувате, си ставате товар едноставно на себе кој што не може да го обслужите. Затоа јас би ти рекол да, али барај го решението после 6 месеци. Прво привикни се на новината во твојот живот, воспостави можеби континуитет на грижа за твоето дете, па потоа погрижи се и за својот изглед доколку не си задоволна со тоа. Дали тоа да биде хроно, ако мене ме прашуваш, јас не би ја прифатил, затоа што таа е диета која што подразбира рестрикција со овошје. По мене се што подразбира рестрикција на одредена група на продукти, особено ако е овошје и зеленчук, не е најправилната исхрана. Оставам да биде тоа твој избор која исхрана ќе биде. Мене, мојот личен став е дека не би бил најдобриот избор, а времето после кое породувањето ти би требало да превземеш нешто, исто така нека биде твој избор, али моја препорака е барем да поминат 6 месеци.